Дали сте задоволни од конечниот резултат на надпреварот и краток осврт на полусезоната? Па добро, според играта, треба да бидем задоволни со нерешено, бидејќи, да бидам искрен, денеска не бевме баш на нивото пред тоа. Очигледно дека поразот со Ренова има оставено трага на нас. Шампиони сме есенски, тоа посакувавме да биде со поголема разлика, меѓутоа и вака е добро, три бода. Сега ни преостанува надпреварот со Ренова за купка, што треба се пласираме во полуфиналето и мислам дека горе-доле треба да бидем задоволни. Очекување за вториот дел од сезоната? Нормално треба пред добро да се припремиме, добри подготовки да се засилиме така на 2-3 позиции кај што мислиме дека треба и да се спремаме не само за титулата, него за после тоа во Европа кај што ќе ни очекуваат сигурно многу тешки надпревари, така да мислам дека сме сите мобилизирани и ќе биде се како што треба. Фала. Вардар есенски шампион, дали сте задоволни со бодовната разлика? Па видете, со оглед на тоа што сме есенски шампиони, сигурно дека треба да бидеме задоволни. Може би не толку со бодовната разлика, мислам дека можеше да биде и поголема разлика, меѓутоа, ете, имавме два кикса на последните 4 надпревари, една нерешена со Турново и со Ренова. Денеска не знам што да кажам, дали е кикс, затоа што беше на дерби надпревар. Стварно тешка утакмица, дерби. Меѓутоа, мислам дека Вардар сосема заслужено ова есен е шампион. Кои се очекувањата за втората полусезона? Па добро, сега заврши првенството, имаме уште еден надпревар за купот. Потоа следува една пауза од месец дена, добро да се одмориме. Со Господ напред, со добри подготовки, ние очекуваме да нормално да освоиме двојната круна.